Министерката Царовска тврди дека училиштата се подготвени за новата учебна година со физичко присуство. Сепак и покрив фактот дека Царовска ги цитираше препораките на СЗО и УНИЦЕФ и нивната примена, на прашањето зошто се игнорира препораката да се обезбедат брзи тестови за наставниот кадар и учениците, таа состав дека МОН не ги воспоставува самостојно протоколите, туку со Комисијата за заразни болести и Министерството за здравство. Нашата Комисија за заразни болести не раководи, не води во овој процес, ки слушаме сите нивни препораки. Што ќе биде нивната инструкција, тоа е она која што ќе постапуваме. Министер за образование и наука не коментира здравствени протоколи, ниту коментира нешто кое што би требало да дојде како препорака, ако треба да дојде од страна на здравствени власти. Словенија воведе задолжителен тест за невакцинирани наставници. Грција и Бугарија еднаш или два пати неделно да се тестира во училиштата. Министерот Филипче состав дека учебната година треба да почне со физичко присуство. Тестирање ќе има кога ќе има потреба за тоа. Има тестирање секогаш кога има индикација за тоа. И за тоа имаме капацитет апсолутно и за тоа никој не треба да се грижи, а индикацијата ја поставува лекар епидемиолог. Видовме дека пристапот да се тестираат, се изолираат според индикацијата, поради тоа што епидемиолошката анкета е најдобриот критериум. Податоците од епидемиолошката анкета го дават критериумот кој кога треба да се тестира. Во меѓувреме, доколку се има предвид дека процентот на вакциниран, наставен и ненаставен кадар во училиштата е клучен за почетокот на учебната година со физичко присуство, МОН и Министерството за здравство си ја префрлаат топката за конкретни податоци на вакцинирани во училиштата по општини. Ако имате специфично за некоја општина, ние не би ги објавувале општина по општина, но главно е над 70% денеска вакцинацијата кај наставен, ненаставен, административен кадар во училиштата. Кај само наставен е уште повисока. Ако го зголемиме процентот и со оние кои што имаат прележано, во скоро време имаме над 74%. Средните училишта во Тетово и Гостивар ќе започнат учебната година со онлайн настава поради високиот процент на заразени. За одложување на почетокот на учебната година со онлайн настава, побарање на родителите и кризниот штаб во Кичево, кој побара наставата со физичко присуство да се одложи.